Првата платформа е тиранска платформа, зад која стојат необалистички партии на албанското малцинство, без оглед дали е ДУИ, дали е коалиција вреди, тоа е еден ист концепт кој што води кон иредентизам и разградување на државата. Втората платформа е Софиска платформа, зад која што стојат македонските буржуиски партии, во моментов тоа се СДС и ДПМН. И третата, која ние денес јавно ја обзнанивме, тоа е Македонска платформа во пет точки за зачувување на територијалниот интегритет, суверенитет, унитарноста и државните инсигнии.